Ајде да прочитаме повторно од 11 до 24, Лука 15 глава. Иако ќе го фатиме сега делот од 17 стих, тоа ќе не биде дел за проучување, но ќе читаме од 11. И рече, некој човек имаше два сина, и помладиот од нив му рече на татка си: татко, дај ми го делот од имотот што ми припаѓа. И тој им го раздели имотот. А по неколку дена помладиот син собра се свое и отиде во далечна земја и таму го потроши својот живот, живеејќи развратно. Кога потроши се, настана голем глад во онаа земја и тој се најде во скудност. И отиде и се прилепи при еден човек на онаа земја, тој го испрати на своите полиња за да ги паси свињите. И сакаше да го наполни својот желудник со лушпи, што ги јадеа свињите, но никој не му ги даваше. А кога дојде на себе си рече: колку наемници при татка ми имаат леп во изобилство, а јас умирам од глад тука. Ке станам и ке отидам при татка си и ке му речам: татко, сгрешив против небото и пред тебе. Не сум веќе достоен да се наречам твој син. Прими ме како еден од своите наемници. И стана и тргна кон татка си, и кога беше уште далеко, неговиот татко го виде и му се сожали, па се растрча и му се фрли на вратот и го целиваше, а синот му рече: татко, сгрешив против тебе и против небото и пред тебе, не сум веќе достоен да се наречам твој син. Но таткото им рече на своите слуги: бргу донесете ја најубавата облека и облечете го и ставете му прстен на раката и обувки на нозете. Дотерајте го неговото теле и дотерајте го сгоеното теле и заколете го, да јадеме и да се веселиме. Зашто овој мој син беше мртов и оживе, беше загубен и се најде, и почна да се веселат. Прекрасна слика. Ова е Евангелието во мало, овде во оваа парабола, иако нели можеби не е се опфатено. Значи, денес го видовме и од првите стихови се гледа изгубениот, блудниот син. Ја видовме неговата себичност, срамот кој што го нанел на целото своje семејство пред се на својот татко. Жив мртовец, можеме да кажеме, во контекстот на оно што го зборувавме денес од Ефесијаните. Мртов во своите гревови, до такво дно, до такво дереже да дојде, меѓу свињите да се најде како евреин, значи поголемо понижување не може да доживее. И со тоа всушност видовме докаде може гревот да го доведе човек. И колку е страшен гревот. Колку гревот е скап бизнис, како што вели Елен Вајт. Мртов и изгубен, како што се вели во 24 стих. Како што денес читавме, еве да се подсетиме, Ефесијаните, 2 глава, слични стихови. Денес немавме време да ги читаме. Но еве сега 2 глава, 1 стих. И вас кои бевте мртви поради вашите престапи и гревови, така и со овој блуден син, беше мртов. Духовно мртов. И да се подсетиме, син кој што бил од угледна фамилија, видовме дека не бил ни лошо третиран или воспитуван нешто, па да морал да избега од таму. Татко му, како што гледаме, бил навистина предобар, иако и слика нели на нашиот небесен татко. Но тој едва и чекал да се тргне од дома. Себичен, блуден и на крајот мизерен и понижен, без никој кој би му помогнал. Значи, една ситуација од која што, ти речеме, нема враќање. И денес постои прашање, има ли надеж за ваквиот син? Ние знаеме параболата и знаеме како завршува, но колку и длабоко да падне човек во грев, може да се врати, ако се покае, се разбира, и таткото ќе го прими. Тоа е едно големо охрабрување за нас,
И една убава слика која што ја гледаме во оваа парабола за тоа каков е нашиот Бог, на каков Бог му служиме. Сега во овој текст кој што го гледаме од 17 до 20 стих, конкретно гледаме покаяние, го гледаме синот како се кае. И да видиме како, што значи вистинско покаяние всушност преку овие стихови, кое што пак е една увертира, да кажам, во спасението, затоа што ако човек не се покае, не може да очекува да му биде простено и да биде обновен, да почне нов живот. А за тоа е потребно прво просветлување. Пазите, гревот до таму може да го затемне умот, е страшно. До таму може човек да падне да, ќе речете, невозможно е да се врати. Покајанието, вели Елен Вајт, е првиот чекор за да Господ ве прими. Што се случува со овој човек? Изгледа како да од негова страна е иницијативата. Меѓутоа, реков и денес, од првите две параболи се гледа и ние знаеме, многу ни е јасно дека ако не беше Божја иницијативата, ништо од наше спасение, тоа се гледа уште на самиот старт. Бог тргнал да ги бара Адам и Ева. Не тргнале тие, не. Тие избегале од Бога. На нив им било срам да се појават пред Него. Се криеле. Тоа се тие пропратни моменти кои што доаѓаат со греот. Значи, Господ создал такви околности, се нашол овој млад човек во тешка ситуација, во скудност, економска криза, не може ни работа да најде и етен, вели се прилепил тука до некој човек кој што чувал свињи, колку толку некако да преживее, веројатно не добил ни плата, не ништо, затоа што гледал во тоа што го јадале свињите и некако сакал да се добере до тие лушпи кои што ги јадале свињите. Страшна ситуација. Ама сето тоа допринело да тој дојде при себе. Ова е многу битен момент. Значи, 17 стих да читаме. И кога дојде на себе си, значи синот добива просветлување, синот доаѓа при свест. Значи, што се случува прво? Како доаѓа покајанието? Како стартува покајанието? Прво се случува нешто во неговиот ум. Како што нели од тука поаѓа и доаѓа гревот, така и покајанието. Треба да се смени нешто во начинот на вашето размислување. Денес видовме, значи, тој смета дека треба да отиде подалеку од семејството, подалеку од татка си. Иако добивал секакво можно внимание во семејството. Меѓутоа, решил дека треба да замине од таму, сите тие одговорности што ги имал дома му се чинеле како голем товар и заминал. Но тоа било надвор од здравиот разум, можеме да кажеме, тоа што го сторил. Ајде, ќе кажеме пак, да не бил фин и добар таткон, да не биле околности во семејството, како што во многу семејства денес, за жал, се повеќе се, па да реши да замине. Меѓутоа, немало врска ништо со здравиот разум, она што тој го направил. И околностите кога се случиле такви какви што биле, тоа придонесува да тој почне поинаку сега да размислува. Доаѓа при себе всушност. И често пати Господ, за жал така е, знаете како вели она мудрост, мудар е човекот кој што се учи на туѓи грешки. Ама мора да признаеме дека најчесто ние се учиме на собствените, ама фала му на Бога, па ако барем се научиме и на собствените. Да дојдеме при себе, да почнеме поинаку да размислуваме. Тоа е стартот на покајанието, така започнува во нашиот ум. И што вели понатаму, значи, кога дојде при себе, рече, си вели самиот на себе,
колку наемници при татка ми имаат леп во изобилство, а јас умирам од глад тука. И 19-тиот, односно 18-тиот, ќе станам и ќе отидам при татка си и ќе му речам, татко, сгрешив против небото и пред тебе, и 19-тиот, не сум веќе достоен да се наречам твој син, прими ме како еден од своите наемници. Што сваќа синот сега во ваква ситуација? Дури и како наемник кај татка си ќе му биде подобро отколку во ситуацијата во која што се нашол. Се крши неговата гордост. Ќе видите, човек за да се покае, тој е просветлен, доаѓа при себе, меѓутоа за да се покае треба да се скрши неговата гордост. Претходно бил неверојатно горд овој син. Дај ми уште сега тоа што ме следува и ја заминувам. Може да се запрашате, веројатно некоја добра сума на пари заработил од продажбата на тие ниви или што се не стока, кој што татко му ги дал како дел од неговото наследство. И што би рекло дека бил, да претпоставиме дека тоа била една богата фамилија. И тој таа своја гордост ја изградил баш на база на тоа, на таа угледна фамилија, на трудот на неговиот татко, на неговите родители. Но сега се крши таа негова гордост и вели, си размислува и си вели, ќе се вратам кај него и ќе барам, затоа што не заслужувам повеќе, свесен е, значи видите, тука е и понизноста, свесен е дека не заслужува повеќе, барем наемник. И пазите, наемник. Не станува збор за слуга. Слугата па и има некој, може да има некој статус, да кажеме, во некое семејство, дури и да биде сметан како член од семејството. Меѓутоа, наемник, оној кој што по дневна потреба доаѓа да заврши некоја работа за дневница и толку. Нешто најниско. Друго нешто кое што исто така делувало на него синот, ја знае, се подсетува на добрината на неговиот татко. И тоа го кажува овде, значи, колку наемници при татка ми имаат леп во изобилство, че ја овде не можам ни леп да добијам, ништо немам. А татко ми е толку добар, сега го, значи, му текнува каков е татко му. Дошел при себе. Добрината на неговиот татко. Што не води до покаяние, што вели писмото? Па токму добрината Божија не води до покаяние. И покаянието на некој начин дар од Бога. Па мислам дека Павло баш зборуваше на една од своите теми за тоа. И сега со промената на умот доаѓа и неговата решеност и одлучност да делува, и затоа вели во 18 стих, ќе станам и ќе отидам при татка си. Значи, размислува, доаѓа при себе и вели, станувам и одам. И ќе му речам, сгрешив против небото и пред тебе. Не сум веќе достоен да се наречам твој син. Прими ме како еден од своите наемници. Значи, покаянието е промена на умот, но и промена на курсот. Значи, вие, замислите си, тој заминал во еден правец, а сега се враќа назад. Промена на умот, почнал поинаку да размислува, лошиот татко сега станува добар, цело време бил добар, меѓутоа тоа е тоа, и се враќа назад. Ке станам и ке отидам при татка си, ке му речам, татко, сгрешив против небото и пред тебе. Чи признавање на гревот овде гледаме. И вистинското покаяние овде мора и ова да го додадеме, прво се манифестира на вертикално ниво, па потоа на хоризонтално. Што вели во стихот? Татко, сгрешив против небото прво и потоа пред тебе. Секојаш кога грешиме, кога правиме грев, прво му грешиме на Бога. А ако тоа не го разбираме, ако тоа не го разбереме, не знам дали ќе се случи вистинско покаяние во нашиот живот. Значи, прво му грешиме на Бога. Признавање на гревот, како што реков, и
просветлениот син, сега и покајан, но и понизен, не сум веќе достоен, вели у 19 стих, да се наречам твој син. Значи, и вели, приме ме како еден од своите наемници, значи тоа планира да го каже. Синот бара милост, буквално. Бара да биде примен на најниско ниво, како што кажав, наемник, само за да биде примен дома. Свесен е дека не заслужува ништо. Значи, чисто зависи од милоста на неговиот татко. Тоа е сликата на нас, грешници, дали, која сме биле и... Грешникот не заслужува ништо, не заслужува таков прием од таткото. Ние се што заслужуваме е смрт. Тоа е по заслуга. Сето друго е милост. И фарисеите, овде слушајќи го, тие може би се сложиле да му биде простено, но како? Откако ќе плати за тоа. Ќе отплати на некој начин. Ќе отплати сета штета што ја нанел. Може би треба да заработи некој, да го заслужи своето враќање дома. Тоа било нивното размислување. И затоа не му било мило на постариот син, кој што ги представува всушност фарисеите, како тоа бил примен помалиот син, кој што го растурил имотот фактички се тоа што го растурил по блудници, како што самиот ќе истакне. И она што е зачудувачки за фарисеите овде е како ќе се однесува таткото. Но претходно 20 стих вели и стана, значи го размислува тоа, испланирал што ќе направи, и стана и тргна кон татка си. И кога беше уште далеку, што се случува? Сега ова е, значи, капак на сето, фарисеите слушаат и секако дека не очекуваат ваква реакција од таткото. Веројатно очекувале татко кој што ќе биде луд, сурово ќе се однесува, мора да го казни на некој начин или било што, да му го дотера паметот и така натаму. Па паметот му дошол. Паметот веќе му дошол. Тој затоа и се враќа. Стана и тргна кон татка си и кога беше уште далеку, неговиот татко го виде, што само кажува дека таткото едва и чекал синот да се врати. Сеќавате денес? Синот едва и чекал, не можел да дочека да умре татко му за да замине од дома, а таткото сега едва и чека синот да се врати. Каква слика за нашиот Бог. И чекал тука, често пати гледал на кај патот, да кажеме, од каде што доаѓал, од тој правец. И го забележал оддалеку, знаете, членови од семејство, ја верувам дека и во темно, кога ќе видите некој свој, ќе го препознаете дека е тој. Дали по начинот на одење, по... Јас барем можам да препознам. Така да го препознал оддалеку и му се сожали, тоа што често пати го гледаме и кај Исуса, го трогна во срце, се сожали. И не само тоа, па се растрча, тргна со трк да се сретне со него. Ова повторно покажува тоа. Едва и чекал синот да му се врати. И му се фрли на вратот и го целиваше. Каков татко, сочувствителен, сожалив, полн со љубов. И ова било шок за фарисеите, навистина. И меѓутоа со цел Исус ги кажува овие параболи, токму за нив. И синот што му вели во 21 стих? Татко, она што го испланирал да го каже, згрешив против небото и пред тебе не сум веќе достоен да се наречам твој син. Меѓутоа пред да дорече, значи овде гледаме дека синот го признава својот греф јавно пред таткото. Може би и не морал да каже, кога веќе видел и свесен е според постапките на неговиот татко дека му е простено. Ама оној кој што вистински се кае, ќе каже. Елен Вајд го кажува тоа во своите списи. И тоа е изричито. Значи, знаете, ние често пати знаеме
па дури се случуваат такви сцени на света вечера, на обред на понизност. Не сте сакали да си ги видите очите со некој од 3 месеци, а и сега ќе си ги измиете нозите и толку. И прости. Точка. Елен Вајд вели дека изричито треба да се спомне тоа што е погрешено кон братот, кон сестрата. Тоа подразбира вистинско покаяние. Значи, јас дори често пати вака постапувам, значи, доволно е, од постапките се гледа, нели, дека сме си простили или така натаму. Не, меѓутоа е потребно и да се каже, че синот го кажува тоа. Значи, покајничкото срце сака да каже, да се извини едноставно. Колку е добар таткото и каква е неговата милост се гледа и од она потоа. Значи, таткото не обрнува внимание на тоа што го кажува синот и не дозволува синот да продолжи со она што нели осмислил да го каже. И 22 стих вели, но таткото им рече на своите слуги. Не е битно, значи сега наемник, ово, не му е битно ништо. Бргу донесете најубавата облека и облечете го и ставете му прстен на раката и обувки на нозите. Значи се тоа се обележа да тоа дека тоа е негов син и го прима како син. Дотерате го за гоеното теле и заколете го да јадеме и да се веселиме. Повторно, она се повторува и во првата, и во втората парабола, и во оваа трета парабола. Каква радост кога ќе се покае еден грешник и ќе се врати. Неверојатна радост на целото небо. И кој знае колку пати сме кажали од ова место и значи баш ова е супер една одлична слика за нашиот небесен татко. Тој едва и чека да се покаеме и да се вратиме кај него. Едва и чека. Така што уште молитвата ви е на уста, така да кажем, во мислите на каење, тој веќе ви простил. И вие сте кај него. Веднаш, инстант, ако одговара на некоја молитва, Господ одговара на таква молитва, значи која едноставно барате прошка од него, која вистински се каете. И 24 стих, зашто овој син беше мртов и оживе, беше изгубен и се најде. И почна да се веселат. Радост заради спасението. И преку овој син сме представени сите ние. Оваа парабола е спасението во мало, всушност. И гледаме една одлична слика овде, ние прикажаме дека спасението е дар. Овој син се враќа и знае, свесен дека ништо не заслужува, па се потрошил, се расфрлал. Но му е простено, затоа што вистински се кае и е примен како син. Тоа е благодат. Спасението е дар, Исус платил се. Не мора ние да исплаќаме. Доста ни е неговата благодат. Доста ти е мојата благодат, како што вели Бог на Павле му вели. И навистина е доста денес се спомна и во поуката таа благодат која што во вечност, значи Господ ќе ни ја укажува, ќе ни ја истора едноставно, толку е богат со благодат. Во нејзе и сила и се што ни е потребно, затоа и вели доста ни е благодата, а по благодат и сме спасени преку вера, секако. И покрај нашите гревови и односот кон Бога што сме го имали, можеби некојаш, сега истиот тој Бог не прима назад како синови. Неверојатно е прекрасно е Евангелието, прекрасен е планот на спасението. Недостојни, незаслужни, такви, Господ не прима, тоа е благодат. Клучното прашање на кое што ќе одговориме следната сабота е зошто кај фарисеите не достига таа радост? Зошто тоа во сите параболи Исус им го истакнува? На нив не име природно, не можат да сватат, да го сватат Исуса, како тоа тој се меша со грешниците, зошто има таков однос кон нив, кога едноставно треба да бега од нив. Значи,
Зошто недостасува таа радост кај нив? Зошто се разидуваат во сваќањата со Исуса? Како што еве и по стариот син, ќе видиме кај него немало никаква радост, не. Дури бил луд, не сакал да влезе, да има дел од таа радост, да ја сподели радост. Ова парабола се однесува на изгубените синови, едниот за кој што сите знаеле дека е изгубен, но е, слава на Бога, дошол на себе и се вратил назад, значи од мртов оживел и од изгубен бил најден, а другиот син е во домот цело време на својот татко, но не знае дека е изгубен. И параболата не ни открива што се случува понатаму со него, како да е недовршена. Веројатно, намерно Исус така и завршил со таа парабола, затоа што сакал да им нагласи на фарисеите: до вас еве, тука се од една страна царениците, тука се грешниците, од кои што вие бегате, а на друга страна сте вие и книжниците. Еве го едниот син, кој се враќа од дното од калта, и еве го другиот син, кој што цело време мисли дека е тука, заслужува да биде наследник и така натаму, но не е свесен дека е изгубен. Затоа и вториот син ќе зборуваме следната сабота. Ја верувам дека ова е една од најубавите слики според мене во Библијата за тоа колку е страшен гревот од една страна, докаде може да не доведе, од друга страна колкава е голема Божјата милост, колку е голем нашиот Бог, колку е голема неговата љубов и каков е Бог во суштина, каков Бог ние имаме. Слава нека му е, навистина, најголемо богатство за мене е да се пронајде Бог и да се вратите дома при својот татко, затоа што кај ќе најдете таков татко, кај ќе најдете таков дом, кај ќе најдете такво разбирање и се што е потребно за еден исполнет живот. Нека му е слава на Бога уште еднаш. Амин.